Се уште не е известно е кога во Основниот суд во Тетово ќе заврши судскиот процес покренат врз непобитни докази на секторот за внатрешни работи и кривичните пријави на Основното јавно обвинителство против банкарскиот работник на Нова Лјубленска банка Тутунска банка експозитура Тетово Роберт Марке, на кого трипати му беше продолжувана мерката притвор, и против други лица осомничени за банкарската афера околу незаконското доделување на кредити во вкупна вредност од околу 300.000 евра. Тие се товара за кривични дела злоупотреба на службената должност и овластувањата и за фалсификување на службени документи. Како што е наведено во обвинителниот акт и мощно аргументирано е докажано во досегашниот тек на постапката, поединци од Тетово и Тетовско и покрај тоа што не биле вработени во Општина Тетово, во Клиничка болница и во Основното училиште во село Шемшово, само со лична карта, а по кус договор надвор и внатре во банката, добивале кредит од Нова Лјубленска банка Тутунска банка експозитура Тетово. Износот бил од 5.000 евра во денарска противредност, советување од посредниците дека кредитот нема да биде враќан. Јас со самото давање на личната карта и со документите кои сум ги подпишувал и ми биле принесувани и подготвувани од посредувачите, сум добил 500 евра колку и ми било ветено од посредниците пред земањето на мојата лична карта. Каде завршили останатите 4500 евра од кредитот што мене ми бил доделен, не ми е познато, изјавија повечемина сведоци во досегашниот тек на судската постапка. Со сослушување на 5 нови сведоци на последното рочиште во Основниот суд во Тетово се укажа на неопходноста од натамошно продолжување на доказната постапка која ќе продолжи кон крајот на јануари 2014 година. Изјави судијата Јордан Велковски на последното рочиште на кое дојдоа сведоците и сите други, а не се појави представникот на Нова Лјубленска банка, Тутунска банка, експозитура Тетово и покрај уредно доставената покана.